Во здраво тело, здрав дух за студентите на Штипскиот универзитет. Во средношколско студентскиот дом „Браќа Миладиновци“ е отворен фитнес центар. Денес го славиме нашиот патронен празник. Ја користам приликата на ваков ден да отвараме секогаш некои простории за да можат да се активираат децата. Ова е одлична можност за рекреација за околу 200 студенти и средношколци сместени во домот, кои на овој начин ем ќе спортуваат, ем ќе штедат време и пари. На нас, студентите и средношколците, ни треба многу од тоа за рекреација и слободното време да го поминуваме заедно до. Од огромна корист ќе ни биде овој фитнес центар на сите нас студенти и средношколци. Секако, значи, тоа ќе биде и понатаму за наредните генерации, понатаму да останат, да вежбат, да ги користат, секако. Инаку, студентскиот дом „Браќа Миладиновци“ е прв студентски дом во државата во кој функционира фитнес центар.